Носилки, маски за кислород, специјална колица за извлекување на жртви од пожари во затворени простории. Ова беше дел од донацијата на телекомуникацискиот оператор One, кој ја доби територијалната противпожарна единица од Тетово. Оваа помош е од големо значење за функционирањето на пожарникарите, потенцира градоначалникот на Тетово Теута Арифи. Ние како општина апсолутно оваа година сме инсистирале на поголема и подобра екипираност на оваа противпожарна бригада и сакам да ја користам приликата да се заблагодарам на компанијата One, која покажува одговорност општествена со донирање, значи, на конкретни средства за противпожарната бригада, што мислам дека ќе се користат за добробитта и за сигурноста на граѓаните. One je kompanija koja želi vraćati zajednici. One е компанија која постојано вложува во заедницата. Поддржуваме проекти од различен карактер, но ни претставува особено задоволство кога можеме да помогнеме. Ова не е прва донација на One во Тетово, но без сомнение е една од позначајните. Уверен сум дека оваа донација ќе ја олесни работата на Тетовската противпожарна единица и ќе допринесе за што поголема безбедност на граѓаните на општина Тетово. Mi smo, da kažem, nije ni prva ni zadnja naša donacija. Специјална колица, да речеме, за извлекување на жртви при пожари у затворени простории. Значи, имаме добиено лестви, значи носилки со други средства што помагат при извлекувањето на жртвите од затворени простории, опет ќе кажем, и тие се користат и од сообраќајки, кај што ние ги употребуваме на професионален начин за да ги извлечеме жртвите при сообраќајки. Но имаме добиено и ќебиња, значи тие ќебиња се користат, тие ќебиња се користат за извлекување на жртвите при пожари од затворените простории. Бидејќи ние како професионални пожарникари, ние сме обезбедени, значи, со заштитна опрема, но жртвите не се. Ги користиме тие ќебињата за да ги извлечеме надвор жртвите. Покрај општина Тетово, оваа единица ги покрива и околните општини, па затоа повеќе и од потребна е оваа опрема, особено во летниот период, кога и можноста од пожари е поголема.